Кожов и присутни членове на Планарско дружство от Валардавою, ентузиаст от Струмица, дух от Богданци и от цяла Македония с други. Планарско дружство Кожов Гергелия днес го отбележува своят юбилей 60 години от основанието. Минатите 60 години членовите на Планарското дружство Кожов имат изведено дълг пак, кой не се мери, а ке продължат да одат и понатаму и да изкачуваат што повеќе върво и како во Македонија, така и надвор от неја. Во овие изминати планинарски години, изкачените сите високи врвови и планини во Македонија, многу пати искачени и највисокиот врв на Балканот Мусала, потоа Митикас на планината Олим, врвот Вихрен, Каменица и кончето на планина Пири. Планарското друштво со своја алпинистички експедиции се искачи на врвовите во Европа, и тоа Монблан, Триглав, Лозгрокне, потоа на врвовите Аконкаква, на Андите во Јужна Америка, на врвот Килиманджаро во Африка, на Арарат во Турција, на врвот Дамаван во Исламска република Иран. Браво, браво! Денес Планарско друштво Кожов има и свој планинарски дом. Нашите планинари со многу работа, труд и желба да се направи убаво капче за рекреација, го направи овој наш дом планинарски да биде прекрасен и добро за дружени на сите планинари, како од Македонија, така и надвор. Планинарскиот дом го носи името Томе Кротки, член на Планинарско друштво Кожов, кој трагично загуби животот за сите планинари, членови на Планинарско друштво Кожов, кои се починати да им дадеме почит со едноминутно молчење. Слава! За овој јубилеј да остане во сеќавање, Планарско друштво Кожов доделува благодарница на нашите планинари кои се искачија на врвовите над 5000 метри. Снежана Дучева, дамо вам! Снежана Дучева не е присутна, значи од оправдани причини се роѓа во Германија. Георги Петков. Браво!
много си на Евгения. По смъртто на нашият първ председател Тодор Георгиев Митре. Няма спора, аз нямам какво ще да си го правили. Благодарност до фамилия Шутави. Томе Кротки Шутов. Мемориал Перо Илиевски ума ова година 20-ти поред юбилей. Перо Илиевски посмъртно. Мемориален марш Димитър Кангов, 9-ти поред ова година по юли месец. Фамилия Димитър Кангов. Председател на Планинарско дружество Бозо Гергелиев во изминатите 60 години. Председател Трайко Аврамов. Димитър Ичикяев. Тодор Демев, бивш председател. Минчев Дуче, бивш председател. Бивш председател и първ член от експедицията 95-та на Монблан. Столб на друшното отбора беше председател, кой ден денес не дружи, Йован Митров. Димитър Ичикяев. Танчев
Sanda. Фундация Аполония, наши приятели. Голема благодарица до местна заедница на село Конско. Бейте здрави и живи сите и весели! Местна заедница на село Ума! Голема благодарница до нашиот превозник Amigo Company! Шаро Компани. Општинска организација на борците на град Јавгелија. Гранична полиција, Јавгелија.
мое да ме да дие. Агенция за недвижност Девомак. Евгений. Златен клас, Евгения. Там колко се правят на заробит бизнес. За добрососедски относи Бранко и Елица Селфонско. Голема благодарност от мое име и от име на членове на Пловдивско Друштво Козов, на Кочев Трипун. Прекрасни майки на друштвото, значи готвачки, кои се гани да одеме секо да ни готват. Аризанова Яна. От мое име, от име на сите планинари, сите гости, добродојдени. Оваа прилика ви ја честитам свеченоста на 60 години и сакам уште и посакувам уште 60 и уште два пати по 60. Да сме тука заедно. Да сме тука заедно да добираме вакви попалници и да се дружиме заедно, да се чуваме барови и да сме сите среќни и весели. Благодарност до најмладиот член кој на своја 9 годишна возраст го освоја врвот Митикас, Скала, Стефан, Исто, Пирин во Бугарија, Васко Стамков. Долгогодишен член, а воедно и благајник на Планинарско друштво Козов Гергелие, Кркалјаше Христо. Благодарност до Антон Стојчев. Заблагодарувам на сите гости, планинари, воедно ве покажувам и на ручек на Граце. Благодарност голема од мене, од мое име и од име на сите членови на Планинарското друштво.